Празнењето на импровизираниот камп на границата со Македонија продолжува и денеска во ист ритм како и во претходните два дена, а досега од почетокот на акцијата над 3000 бегалци и мигранти се пренесени во приватните центри. Расчистен е и просторот околу железничката пруга за во следните денови по двемесечен прекин одново да почнат да се обраќаат возовите кон Македонија. Сања, уште колку бегалци и мигранти се останати на Идомени, постојат ли податоци од властите во Атина? Добар ден од Атина. Во официјалните податоци од грчката влада што утрово беа испратени до новинарите, наместо бројка, кај Идомени стои една звездичка, што значи дека немаат официјални податоци уште колку мигранти и бегалци се останати, односно или не сакаат да ги соопштат до новинарите. Во понеделникот имаше 8199 лица пред почетокот на акцијата. 3000 мигранти и бегалци се пренесени, што со едноставна математика остануваат уште 5000 бегалци и мигранти да бидат пренесени од Идомени во прифатните центри. Меѓутоа, според грчките медиуми, многу е мал бројот на оние кои што се уште се наоѓаат во импровизираниот камп на границата со Македонија. И затоа многу голем дел од медиумите овде во Грција коментираат дека голем е бројот на бегалците и мигрантите што побегнале од Идомени за да избегнат акцијата. Каде побегнале, нејасно. Имаше информации дека може би се упатиле и кон Македонија, односно нелегално да влезат во нашата земја. Не е исклучена можноста по завршувањето на полициската акција повторно да се вратат на границата со Македонија. Грчкиот министер за миграцијска политика пак утрово, говорејќи за грчката телевизија Мега, рече дека и Идомени ќе се испразни и ќе се погрижат властите да не се формира повторно импровизираниот камп. Во однос на железничката линија, како што спомена и ти, делот околу пругата е расчистен, целосно се отстранети шаторите, имигрантите и бегалците кои буквално живеа во тој дел од кампот, а представници на грчката железница се наоѓаат на Идомени за да ја испитаат ситуацијата, да ја проверат пругата, а според најавите можно уште во текот на утрешниот ден да тргне и првиот воз по пауза од два месеци. Интересно е тоа што од грчката железница поставуваат жича на ограда од двете страни на пругата, од страницата Идомени па се до границата со Македонија за војднина да нема повторно затворање на пругата како што беше случајот сега. Веројатно од како грчката железница во грчката железница видела дека властите немаат решение за затворањето на линијата што ја поврзува Грција преку Македонија со Централна Европа, решија сами да најдат решение и да одвојат 40.000 евра за изградба на оградата. Тоа е за сега се од овде од Атина, од Грција во однос на празнењето на импровизираниот камп. Канал 5, како и во изминатите два дена, следи што се случува и со повеќе информации во следното издание на вестите.